Серија земјотреси, од кои најсилниот со интензитет од 5 степени според европската скала, се регистрирани рано утрово во Охридскиот регион. Штети нема. Македонија е на дното во регионот по однос на финансиската писменост, изјави во интервју за Охрид Ньюс Никола Мостро, брокер и финансиски советник, посочувајќи дека е неопходна финансиска едукација на сите генерации. На 27 јуни ќе биде издадена серија ремикси од Владимир Четкар на песната Don't Make Me Want, ремиксана од светски прочуениот диџеј и продуцент Доктор Паркер. 34 екипи во осум групи ќе се борат за трофеот на 50-тото јубилејно издание на турнирот Петровден Мешеишта, кој ќе биде отворен на 18 јуни со натпреварот помеѓу бранителот на пехарот Сатеска и Ночелино. Времето утре сончево и топло со температура до 28 степени. Следевте една минута вести на Охрид Ньюс.